Ако на интервју на работа дојдат двајца, едниот со тетоважа на раката, другиот без тетоважа на раката, што мислиш, кој би имал поголема шанса да ја добие работата? Не би требало да менува многу, треба да се гледа работната навика, нели, дисциплината на човекот, а не дали има или нема тетоважа. Мислам дека тоа е најмал проблем или најмало нешто на кое што треба да се фокусираме. Без тетоважа. Зошто баш тој без тетоважа? Е, па, луѓето има такви лоши мислења според луѓето што има тетоважа. Ако идеш корпоративна работа, работа што е без тетоважа. Тој што има знаење, тој што има искуство, што ќе се покаже супер на интервјуто. Правев интервјуа за работа. Мене лично не ми правело некоја разлика. Ако јас вработувам, не би било проблем тетоважата или пирсот, а доколку друг вработува, особено средновековен човек кај нас во Македонија на 50 години, верувам дека тој без тетоважа би ја добил работата. Тетоважите не треба да бидат некој фактор. Зависи каде. Еве, јас сум приправник сега, се смеев, имам тетоважи, нема да ме примите на пракса. Одговорот беше: не, зошто, и ние ќе направиме, сега одам на таа пракса. Пред се образование. А ако немаш тоа, џабе тетоважи дали имаш или не. Внимание, зборуваат граѓаните!